Brahman Brahma, Teleshikwes, Teleshikwes, Tenendruar. Ова со добро вечер, мои гледачи. Почнуваме. Драги пријатели, добро вечер, мои гледачи. Вие гледате Downtown Comedy со Марин Ѓорѓиевски. Малку пробував со албанскиот. Не би сакал 5000 евра казна да добијам. Не знам, баш албански морам да вежбам. Драги мои пријатели, сигурно дека нема да се распадне оваа држава. Немојте да паничите. Мислам, би го кажувам зошто. Како може да се распадне државата кога политичарите ќе нема од кој да крадат? Едноставно е. Значи, ви гарантирам, уживајте. Нема федерализација, нема поделба, уживајте. Дали некогаш некој од политичарите, например, ќе се замисли малку и ќе се позанимава со основните потреби на обичниот граѓанин? Значи, порано луѓето не знаја што се случува во светот, појма нема. Еден телевизор, еден весник, информациите се тие, оговарање лево-десно. Значи, ти кажуваат на телевизија, супер вие, тие супер ние и тоа е тоа. И си уживаат. Сега не си глуп, гледаш што се дешава по светот. Мислам, отвараш на интернет, Google, работи, информации. Ајде да дзирнеме малку ни светот. Во една недела се средува се. Цел автопат се прави. Јапонија, пријатели мои, дупка се појавува, пола Јапонија ќе голтни, се запнуваат без прекин работа дење ноќе. За една недела готово е се, нов автопат. Кај нас автопат, знаеш што значи автопат? Тоа е сон, пријатели мои. Тоа е невозможно. Наместо 7 пример и да се добие за автопат да се прави. Наместо 7 сантиметри асфалт ќе се тури 4 сантими, тие 3 сантими. В джепче ќе ги пикнеш, па после дупки на асфалтот, па после репарирање на асфалтот, па тендер за репарирање на асфалтот и така до бескрај, пријатели мои. Со крпено, сечено, лепено и монтиран автопат живееме. Значи, правиме муабет за пат, не за лабораторија за нуклеарно истражување со квантна физика, пример, са, така ми текна, бе, нема везе. За пат правиме муавет. Кај нас имаш чувство дека си во музеј. Ние, види, на некој начин со овие патиштата можеме и туризам да направиме. Па, повози се по патиштата што ги градел Хитлер, пример. Или тест ќе ги пуштат джиповите, најновите джипови по нашите патишта. Ако тука не се расипат, нигде нема да се расипат. Дури ти возиш, пред тебе се појавува запрежна кола. Значи, со коњи напред, депримиран си. Оти нема еден пате, од таму коли врват, и од тука, тука има депримиран си ти, коњаникот е депримиран, коњот е во депресија, сите се во депресија. Сите се незадоволни од власта, што би рекол Груевски, фенси. Пенсија е да си против власта, запиши го овај цитат. А за време на кампања сите ветуваат, сите политичари кажуваат нешто, ветуваат, а народот упорно верува, само вака. Еве едно ветување. 30.000 денари минимална плата. Така, аплауз, така. Чекайте. Од каде 30.000 денари? Како? Си поставува некој прашање, како тие си мислат дека шо политичарите од джеп ќе ги извадат тие 30.000? Не бе, пријатели, кај нас некако тие 10.000 дарки едва и стигнавме до тие 10.000. Па сега 30. Не само да речеш, например, 30.000 ќе направиме ние просечната плата. Како ќе го оствариш тоа? Долгот на Македонија расте секој ден. Секој ден од ден во ден. Каматите од кредитите се растат. И сега да речеш, например, ние плата 30.000 просечна ќе даваме. И народот верува. Чик-чик, чик-чик. И од кој ќе завршат изборите, луѓето забораваат делит на фолдерот и готово. До следните избори. И на следните избори пак народот... Така е, пријатели мои, така е. И тие пак ветуват, и нас пола животни помина. Не знам како не ни се досади, како не ни се смачи од целото. И после се лутат, кој ќе речеш, например, или треба да си глуп, или да си лут, 30 години ова да се случува како држава и ти упорно да ќутиш. И ајде, доста со политики, не може повеќе. Видете, пријатели мои, со тоа што го поставивме Александар Македонски, тако звани војнот на конј, на плоштата, нас против него, татко му Филип II на војнот на конј, не дозна светот. Ама полошо, нема врска, полошо, полошо. Битно е да те знаат, мислам. Запамтете оваа мудра мисла на Бојан Јовановски, тако звани како Боки 13. Ти благодариме, Боки, амбасадорот на Македонија во светот. И е една небитна вест. Мислам, вест која нема да ти го промени животот, но е убаво да ја знаеш. Боки 13 пиеше пијачка со Девид Бекам. Еве фотографија. Да, Македонија.
Радувај се, ете уште едно достигнување. Пошто не знаат луѓето или со што можеме да ја представиме Македонија пред светот? Едноставно е, пријатели мои, преку храната можеме. Навистина, тоа што го јадеме, тоа е тоа. Неодамна се појави една снимка. Како американци пробуваат наша храна? Значи, нашата храна е нашиот амбасадор. Да видиме. Oh, it's wonderful. It's really good. Ширден. Ширден? Знаеш што е ширден? Наука. Јас првпат кога пробав, тоа не се вика, мислам, пробав. Тоа не се вика пробав, тоа кога изедов колку што можев и не можев, имав чувство дека ќе треба да ме носат во болница, да ме распарат од овде и од овде да го извадат тој ширденот. Ширден што е за неупучени? Ширден е желудник од некакво животно. Прво, значи, не знам, од јагне, желудник, му се вади желудникот. Ова тие што се заштита на животни, нека не го слушаат, за правата на животните, се отвара, се пери тој желудникот и внатре во тој желудникот се стават разни меса и се печат така. Мислам, ако вака звучи, превкусно е. I think this is called tavse gravse. Tavče gravč. That's okay. It's okay. A lot of beans. Многу грав, види, не случајно во оваа нација постои поговорка секој пето курда јадам. Да, уствари. Поговорката беше за урда, а дека секој пето граф се јади, така е, мислам. Со граф пораснав мене. Мислам дека тавче графче е символ на Македонија, дека тавче графче треба да влези како символ во грбот на државата. А американката, како бе, како кога се припреми графче, сите вака прат прво. О, граф, за ручек втор ден, граф, графче, сите, трет ден, викат графче, не мора пак, четврт ден, мајка ти вели, ајде, уште денес и готово, графот ќе се изеди, мора да се изеди. Тенџере, толкаво, значи цела нација да јади. Ајде да видиме поратаму, кој е следното јадење? This is scary. I wonder if this is kind of like brain food, like literally brain for food. Кукурек, немам пробано. Визуелно, кој ќе го видам, тоа е како... мислам, ми враќа однатре, само кој ќе го видам тоа. А уште кој ќе знам дека тие цревата оттаму се јагнешки црева, не би сакал. Друго? It's kind of like a tuna fish appearance. And it's hard to pick up. And this will probably be my last bite. Чкембе чорба. Исто ми е чувството, како кукурек. Лигаво, такво, нема шанса. It's tasty. It's sort of like a bread version of French onion soup. I like. Бурекот и бил како лебна варијанта на супа со кромит, француска. Добро, француска. Жено, ова е бурек, а бурек, бурек, што е тоа бурек? Бурек е тоа што го јадеш во 3 после полноќ, најчесто после пијанство. Бурек, тоа ти е чувството кога застануваш пред огледало и си велиш како е можно да имам толкав стомак, е тоа се вика бурек. Тоа е ради тој бурекот. Ради тој бурекот одиме во теретана, заради тој бурекот трчаме по паркој, заради тој бурекот ни е срам да се стечиме на плажа. Уф, ми се пријаде. Бурек ми се пријаде. Друго? I'm a little scared about this one. Од што ти е страв, бе, жено? Со тие сарми цела зима овој народ поминува. Тоа е спешал, специјалитет на секоја куќа, сарма, каква. Дури има фестивал на сармите во Прилеп. Дали си ти свесна? Ние во Гинисов рекорд имаме забодено знаменце за најмногу изедени или направени сарми, како и да е, небитно. Со сарми е нешто поврзано. I can't bite it. Maybe I'm eating the wrong end. Мишана Скара. I'm failing to see a toxicologist after this one. И мешана скара. Значи, од погрешната страна го гризиш. Од погрешната страна го гризиш месото. Значи, ќе завршил на токсикологија пак овај. Во кафана со 3 кила вино и со 2 кила мешана скара не завршува овој народ на токсикологија, а овај, ако касне леднаш, готвен на токсикологија ќе го лечат. Аве, американска работа. Oh my, that's nasty. Oh my, there's medicine that tastes better than that. You know, after a long, hard day, nothing better than a glass of boza. I'll take that back. There is something better than boza. Ah, boza, boza, сме зеле и вкусни работи од турците. Пет века тука не поробуваја. Боза, баклава, тулумба, чочек.
Abia o sta tii americanците tamo McDonald's te što batali. Драги гледачи, драги пријатели, дојде делот од нашата и ваша емисија, тоа се тие клише изјави. А кога вие можете да не контактирате, да не барате, телефоните се уклучени, добро одрежија ми јавуваат дека имаме јавување. Ало? Ало! Да? Марјанче, се гледаме тука на работа за јадење во збора. Да, за јадење, да, повелете. Кажете. Тука сме собрани цел тим, се гледаме. И да ти кажам, не си во право, сонце. Мило, слушай ваму, мило. Треба да се избегават калории. Да. Треба да се избегават месни нарезаци, сардини. Се ше е конзервирано, ме сваќаш? Сваќам, тетка Нада, сваќам. Ама животот е динамичен. Значи, често пати се случува да мораш да јадеш на брзина нешто. И затоа хамбургер, нешто... ова, она, нешто брзина. Така, ма види... Јас сум за традиционални јадења, јас таква сум победување. Знам, ба маровка си, да. И пиперки, да. И граф Марјанче, да. Ајварче. Ама да ти кажам, ми се одмиле Ајваро. Зошто? И крастајчината ми се одмилија, отко почна овој појазичнио, да ги труе луѓето со крастајчина, ми се одмилија, сине. Чека, што предлагате? Како треба да се храни еден човек, мислам, здраво? Види вака, така ти кажа, Марјанче, лјушпи од риби белвици. Да. Тие крлушките ќе ги запечиш на скара и со бело вино и само вода цел ден ќе пиеш, ке локаш вода колку што ти носи душата, Марјанче. Аха. А за да немам стомак, некој совет нешто таму, што би било добро? Чекај малку да ја прашам докторката, сине. Оти имаме ние сине тука специјалист нутриционист. Чека малку. Аха, да. Сиганче. Добро, значи за да немам стомак, мене ми е прашањето некако е овој за нашите луѓе кои што имаат стомак. Молам, како совет може да се спати? Ние имаме тука специјалист нутриционист вработено сега пред 2-3 години. Аха, со книжка сигурно или не? Така, другите велат со книжка, Марјанче, то нема врска, сине. Чупето има учено во Палјурци, не знам дали ти е познато. Таму има универзитет, таму заврши чупето. Во, како се вика местото? Палјурци? Океј, океј, за стомакот, шо вели? Кој совет го дава докторката? На гладно срце, Марјанче. Аха. И тајната е на лајцото на средството за кола со сетура, за сетуркабната ше ја прстат. За овие бришачите ше? Лајца, колку да разблажиш киселината и да ексе пие, Марјанче. Аха, на ексе пие, викаш, угнасно. Кој пие такви работи? Пие тој што така да има рамен стомак, Марјанче. Аха. Јас пием таква киселина домача. Аха, да. Ти слушаш или нема да ме слушаш, Марјанче, сега? Ако така... Слушам, да. Кој може пие такво нешто, прашам? Јас и Мелита, Мели. Од емисијата за животни ние пиеме. И сме во топ форма, Марјанче. Само јас што немам профил на Инстаграм. Аха. Дали ќе ни пратите некоја фотографија или би дошле во студиото, во нашето студио, да подебатираме на некои теми, мислам? Ке дојдам, така си не ке дојдам. Само сакам контрапротивник да ми договорите, некој соросоито ти е таму, за да му кажам јас, два-три зборан, дека оваа земја и овој народ напатен, Марјанче. Тетка Нада, мирете се. Ова парче земје, Марјанче, името и знамето што ги дадоја. Не, тетка Нада, смирете се, ви благодариме, тетка Нада. Заќу ти, значи, чао, тетка Нада. Добро, ти благодариме за овие совети кои ни ги даде во последното, ќе го заборавиме, се надеваме дека ќе му послужат овие совети некому, се гледаме следната епизода. До тогаш, издржи, народе мој. Чао.